Добро вечер, гледате ново издание на Трилинг. Лакардија на политичката сцена. Државниот обвинител е на 3 месеци пред конечното пензионирање. Ја немаше храброста да се повлече од бројните критики за јаловоста на обвинителството во битката со организираниот криминал. Во јануари полни 70 години. На крајот од работниот век се соочува со интерпелација. Во меѓувреме владата покрена постапка за избор на нов државен обвинител. И Јовевски заминува со проклетството на една тестаментална изјава на покојниот Прчевски, додека беше државен обвинител за својот ангажман. Кажа: "Јас сум последната будала." Прчевски, Шврговски, Зврлевски, Јовевски. Кој е следниот? Недела на различни погледи и постапки во македонско-бугарските односи. Шефот на дипломатијата Османи не исклучува нови дополнителни барања од Софија. Вице-премиерот пак Маричич побрза со демант на својот колега. Во иста влада различни проценки и постапки. Организацијата на едно видео и 3 онлайн лотарии во Северна Македонија ќе биде препуштена на корпорацијата на бугарскиот бизнисмен Васил Божоков, Черепот, кој со своите фирми е на црната листа на Соединетите Американски држави. Влезот на овој богат бизнисмен е симптоматичен. Кому во Скопје му одговара да се рехабилитира оваа контраверзна деловна личност? Така третирана и во Бугарија. Дали некој свесно го нервира лидерот на ГЕРБ и потписник на македонско-бугарскиот договор со потписниците Заев и Борисов? За крај, како нов почеток, Мицковски и Груевски ја смируваат топката во персоналниот судир. И за двајцата сега поважно е пат на корумпираната власт предводена од СДСМ и ДУИ, како што вели актуелниот председател на ВМРО ДПМН Мицковски. Дали во палатата на ВМРО ДПМН се очекува да пристигне и да се врати Никола Груевски, бигалецов од Будимпешта? Следете не, ова е почеток на уште едно издание на Трилинг.